Екипите на Брегалница и Шкендија Рачиново се во најдобра форма во втората македонска фудбалска лига според одиграното од последните пет натпревари. Двете екипи на последните пет натпревари имаат учинок од четири победи и едно реми со освоени 13 бодови. Штипјани имаат подобра голоразлика од 11 постигнати, три примени погодоци на последните пет одиграни натпревари, а пак тимот од Рачиново има девет постигнати, два примени погодоци. Според формата од последните пет натпревари, овие две екипи доминираат и затоа се на врвот од табелата и практично го делат првото место со по 20 освоени бодови, со тоа што Штипјани поради подобрата голоразлика се на првото место во втората лига. Во однос на останатите екипи, нивната форма последните пет натпревари, екипата на Охрид има 11 од можни 15 бодови, а пак Скопје собра 10 од можни 15 бодови. Осово и Беласци имаат учинок од три победи и два порази или освоени девет бодови, а по осум екипи освоија Каменица, САСА и Детон и Плачковица. Новоци има седум бодови од последните пет натпревари, додека пак по шест бодови собраа Кожув, Победа и екипата на Вардар Неготино. Екипата на Тетекс има четири бодови од можни 15, додека пак Големо Конјар има три бодови од последните пет натпревари. Најлоша форма имаат екипите на Слога Виница и Преспа. Овие две екипи се единствените кои на последните пет натпревари не собраа бодови од последните пет натпревари или практично од можните 15 бодови.